Една стара кинеска поговорка вели дека доколку три дена не прочиташ книга, твоите зборови ќе ја изгубат убавината. Почитувајќи ја оваа мисла, вработените во Охридската библиотека, со цел да ја зголемат читателската публика, во рекордно време, во адаптираниот простор кој им беше отстапен од некогашната дирекција на фестивалот Охридско лето, поместија околу 150.000 библиотечни единици со цел охриѓани и сите оние што ќе го посетат Охрид да уживаат во читањето. Новиот простор ни дава шанса да биде оваа библиотека во иднина, од која ќе помине, се надевам, за брзо короната, да биде простор каде што ќе може самостојно да се одбира литературата, значи од затворен преминуваме во еден отворен тип на работа на библиотеката, луѓето ќе можат да прошетаат помеѓу книгите, да одберат она што тие сакаат. Во библиотеката наскоро ќе профункционира италијанско катче, во кое ќе бидат поместени италијанска литература и списанија. Се работи за процес кој што доправа ќе се надоградува во соработка со италијанската и други амбасади во земјава, при што ќе се отворат и други литературни катчиња, со што Парличевата одаја ќе биде центар на светската литература. Ние ги следиме тие светски трендови, особено од туристичките места и библиотеките кои што работат во светот, а имаат и некоја слична природна позиција како Охрид, и се надеваме дека наскоро, во текот на можеби веќе следната сезона, да отвориме и, како би ги рекле, некои деташирани библиотеки или надвор од нашата библиотека, можеби на плоштадот или пред самата библиотека во еден природен простор, каде што луѓето ќе можат да си заемуваат книги. Вработените во библиотеката се среќни поради тоа што во последните години се зголемува бројот на читачката публика, бидејќи покрај читањето од потреба се зголемува и бројот на луѓето кои што читаат од задоволство.